Целта на проектот е вклучување на младите во процеси на донесување на одлуки. Локален совет на општина, Младински совет на општина Кавадарци е еден од 10-те кои што го спроведува овој проект на ниво на Македонија и целта е да се добијат што е можно повеќе препораки за работа на Советот на млади, за вклучувањето на младите во процеси на донесување на одлуки и истите тие ќе ги доставиме до националната конференција која што ќе биде одржана во Струга во месец мај, и заедно да изработиме со сите 10 градови вклучени во овој проект и препораки кои што ќе бидат доставени, национални препораки кои што ќе бидат доставени до централно ниво, до централните власти, до политичките партии и со тоа да го подигнеме нивото на учество на младите во процесите на донесување на одлуки и да ги зајакнеме капацитетите на советите на млади. Младите пред се, по она што беше тема на разговор, побара поголема информираност, но и поголема активност, поголемо нивно вклучување во се она што е како одлука и како активност се случува, иако на голем дел се они пасивни и мораме да најдеме начин како да ги активираме. Главната тенденција ни е тоа, да најдеме вистински начин како да се вмрежиме сите оние кои што работиме на проблематики поврзани со млади и потоа заедно да делуваме за зголемување на младинската информираност и младинската вклученост и активност.